На седницата се дискутираше по 16 точки на дневниот ред, од кои позначајни беа точките за предлог програмите за работа на основните општински училишта за периодот од 2018-2019 година. За сите три основни училишта во општината се дискутираше посебно, беа развиени конструктивни дебати и беа изгласани програмите. Исто така, доста интересна точка беше точката од страна на Регулаторна комисија за барање за утврдување на цената на тарифата на водата на јавното претпријатие за комунални дејности Босилово, каде што таа цена ќе биде пониска во однос на претходната. Тоест, Советот изгласа одлука за намалување на цената на водата во општина Босилово. Ви благодарам.